Јас сум Искра Гешовска. Да не се лажеме. Насилието, понижувањата, стигмите, нечовечноста, нељубовта, ксенофобијата, расизмите се раѓаат прво во говорот, а потоа ги создаваат логорите на нашето секојдневие. Да не се лажеме, говорот е извор на сите насилни рани кои се нанесуваат врз телото на човекот. Говорот не е безопасен. Да помислиме два пати што ќе изговориме, бидејќи со говорот стануваме убици. Говорот поттикнува, промовира и изразува омраза. Затоа ќе се борам против насилството и говорот на омраза, бидејќи тие го повредуваат достоинството, а животот без достоинство е имитација. Тенка е границата помеѓу вербалното и физичкото насилство. Јас сум Гоце Сав и сум против говорот на омраза. Урејт ја, ждо пси.